збунетост во јавноста во Тетово. И вие бевте тогаш во посета на училиштето, тогашниот вицепремиер Хазби Лика, кандидатот тогашен за градоначалник и сега актуелна градоначалничка госпоѓа Арифи, ветивте дека ќе се почне со изградба, за да веднаш после тоа, после 2-3 месеци, излезе и вашиот претседател на општинскиот одбор на СДСМ од Тетово, кажа дека ќе се започне со изградба, говориме за 2017, говориме за 2018 година, за да излезе директорот на гимназијата на прес и да каже дека нема услови да се гради во училиштето и сега повторно пак оставивте едно отворено прашање. Дали ќе се догради објектот или ќе се бара друг начин за ова да се реши? Затоа што сметам дека учениците македонци и албанци треба да учат заедно и овој проблем кој што датира веќе од далечната 2001 година, еднаш за секогаш ќе се реши и ќе се затвори. Децата заслужуваат да учат заедно. Благодарам. Ако добро ве разбрав, да го